Денеска почитувани граѓани, ќе расветлиме уште едно лице на Никола Груевски. Денеска ќе симнеме уште една негова маска, најсаканата негова маска. Маската на големиот патриот Никола Груевски. Станува збор за периодот на зацврстување на владината коалиција ВМРО-ДПМНЕ ДУИ и за пазарот со хашките случаи во тие договарање. Груевски лично најде за тој да се заштити целата постапка да ја префрли во парламент. Ќе слушнете како Груевски лично менаджира ова правно неизводлива процедура на амнестија, на која што му укажуваат соработниците да ја натовари на пратениците и на министрите пратеници од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи во тој период новата влада се уште не е формирана. Тоа дело не може преку автентично толкување да се толкува и да се брани со закон за амнестија. Ќе стане јасно и што договорил Груевски со Ахмети и како тоа реагираат неговите соработници Гордана Едуловска и Зоран Ставерски. Еве ги првите снимки. Читам тука нещо, не съм се лесно, два дена нещо ви взема ли? Па ги събирате си по видео дали? Задуи, конечно. Конечно. Значи, три гата ми има много. Да. Защо се рака да е за нас проблематични. Одното два гата ми е да тукуваме. Тукуваме се за хащите. Да, ти да коментираме. Да. Да ги пусвам за това да ме се спе. Да има пак за това да вистия. Лично заменичката во Министерството за право, соработничката на Груевски Милјана Гришковска, укажува дека препораката од Комитетот за тортура ја исклучува амнестијата. Ке слушате и како соработниците на Груевски, најдени во тесно, не сакаат да стават подпис на спорното автентично толкување за кашките случаи, што го нарача Груевски, па затоа мора да произлезе од владата за парламентот да го донесе законот за амнестија. Како дури и најверниот извршител на Груевски, тогашниот министер за правда, Михајло Маренски, одбивал да подпише позитивно мислење. Еве ги следните неколку разговори. И шефот исто. Еве и следните снимки.
Личен рейтинг, денеска сте сведоци што се прават.